гледате по наслова, денеска снимаме реакција на евровизиската песна на Тамара Фрау. Моментално е 7:30, песната уште не е излезена, но ние сме одлучни да ја снимаме. Први реакцијата во Македонија се надеваме. Кога излезе не знаеме, за дужо треба и да ја намонтираме. Да, да. Но меѓутоа, ќе излезе и ќе ја гледаме. Да, ужасно сме нетрпеливи, затоа што ексклузивно и Вона е во видеозаписот, односно дел од проектот Proud, кој ќе го пратиме на Евровизија годинава. Океј, вајде разбравте све што ви најавивме, песната уште не излезена, моментално е 7:41, ќе се изначекаме изгледа и Вона има свирка за саат и пол, така што се надевам ќе успееме до 9 да ја снимаме реакцијата, да ја намонтираме и уште вечерва да ја пуштиме доколку е возможно, доколку не. Ја верувам дека ќе ја пуштиме до вечер, затоа што Марио нема шанси да издели или да не издели. Искрено, стварно и ја би сакала. Ние од песнава ќе ви оставиме линк долу, затоа што очигледно дали ќе реагираме и ќе ви го објавиме линкот кога ќе излезе песната, а и самото видео. А вие таму, например, отидете и во коментар напишете сите после реакцијата на Ивона и Марио. Да, отидете и таму во коментари спамувајте Ивона и Марио за сите да ја погледнат нашата реакција. Која се надевам ќе биде добра, пошто песната уште не е излезена. Ќе биде бе. Girl, they will try to tell you what to do, how to look, smile, act and move. All the rules are made for you to lose. But baby, let me tell you something. Girl, for every tear the world makes you cry, hold on to me, I am always on your side. Don't be afraid to spread your wings and fly. Say it loudly, show them what it means to stand up proudly. Tell them this is me, and thanks to you, I'm proud. Осеќаме тензија. Една минутка, да, една минутка чутевме. Молчевме, окей, ова се, веќе го сватихте веројатно концептот на видеозаписот, и Вона се уште се нема појавено. Абе, ја се нема појавено, ама, значи, квалитетот на песната е, текстот е, осеќам, and the winner is North Macedonia! Yeah, 12 points goes to Tamara, proud! Окей, да кажам што мислам се за се. Пошто и Вона ја знае песната, пошто била дел од Побогаја. Ја знам, ја веќе е спремна. Океј, ја имаме најдобрата песна до сега пратена на Евровизија. И мислам дека ова е, може би, првата песна која има победнички призвук. Тамара, наклон. Girl, go on now, tell them, raise your voice and say it loudly, show them what it means to stand up proudly, tell them. This is me, and thanks to you, I'm proud, I'm proud, I'm proud. И Тамара преубава. Природна. Тоа сакам да кажам. Природна. Многу малку шминка, многу добри фацијални експресии. Сме кринч, ама ова е буквално нашата прва реакција на овој видеозапис и на оваа песна барем. Ке не свати, дајде! Ја
oh my god. Hvala ti Bože što imame pjesme za Eurovizija, imame spot za Eurovizija, imame poraka za Eurovizija. Prfat u život, imame poraka. Imame poraka u život. Prfat u život. Osmi Marte. Baš na 8. Marta. Tamara kaže da ga ne isplanirano, by the way. Bilo krajno, onaka, neisplanirano, kaže. I da neisplanirano porakata je mnogo, mnogo silna. I posle site napadi i linčot medijumski koji Tamara ga doživeja, sa to što je ne predstavila na Euroviziji, mislim da kakim gi zatvori usnite na side. Razlika od minatata godina koja snimavme reakcije na Eurovizijskata pesma i bekme malku po ostri. Ova godina, pak sme može bi ostri, ja zbarem lično kon MRTV, zato što očekujem so ova što go imate u raci. Gledajte u propastite ja Tamara, styling i koreografija i ke otidam i ke ja zapala makedonskata radio televizija. Bukvalno. Ne, ja iskreno se nadavam deka... Tamara, nemoj da dozvoliš. Deka ke se sluči magija, ke ja prepoznat, a verujem deka ova poraka je mnogo moćna i svijetat ke ja prepozna i jedva čekam da dojde maj, znači... Tell them! Ne, Hana mi je glavna zvezda u spotu od početak od kada ona koja će se nasne mi je... Kraj. Ne može srce da ne te se stopi. Tamara, gordi smo na tebe i bidi sama ta gorda, izlezi na scenata, ti znaš kako, ne sme kompetentni da te sovjetujeme, zato što ova ti je tretpatno prpat sama ovako oficijalno, ili četvrti, ne znam, no da ne dolžime nijeg i ostavame na vas da komentirate dolu što vi je mislite, da li vi se svilja pesmata, se nadavam da kako delite našto mislenje i dokoliko ne go delite s osvema je legitimno, napišete nego toga dole, trknete na link od što go imamo u deskripciju, napišite da ste otišli, pošli na što reakcija i poradi Ivona koja se navadja u video, zapisot. Mi, dečki, ne znam što povjeti da kada. Ja odam da pijam na svirka, zato što je 8. mart. Kasni, znači bukvalno je 8:11. To ja treba da trgne, da go prebacim videota, ja go montiram se. Nadam ki izlazi ušte večer, ako ne izlazi, sabajljujte go. Ve ljubim me, stajte like, komentirajte. Ćao!